Првиштипското село Ратавици доби асфалт. По неколку дена работа завршија активностите за асфалтирање на улиците во ова село. Во должина од околу 1 километар, проект кој што општината ја чинеше околу 3,5 милиони денари, со што во Ратавици речиси сите улици се веќе асфалтирани. Претходно овде направивме и поврзување на селото Ратавици со Пробиштип преку нов асфалтен пат. Исто така направен е и комплетно нов водовод, со што главните проблеми кои што ги имаа ратавичани веќе се надминати. Ратавици е едно од поголемите села во Пробиштипско со околу 80 куќи и над 200 жители. Свака чест, ние овој село околу 80-90 куќи, сакше се те стави асфалт. Ова е главни пат, со имаше асфалт, не? Селото немаше асфалт. Али сме благодарни, а и граѓаните направија многу убаво за децата вамо. Крајно сме благодарни, кажам, свака ви чест, било е добро било. Во програмата за 2017 година, во делот на асфалтирање на улици и патишта, Општина Пробиштип има усвоено обнова на улиците во Злетово, Калниште и населбата Пробиштип, како и на неколку споредни улици во самиот град.